Високите летни температури негативно влијаат врз луѓето бидејќи им ја нарушуваат здравствената состојба. Тоа го покажуваат изголемениот број лекарски интервенции, како и повици од брзата медицинска помош. Особено страдаат оние со кардиоваскуларни и респираторни заболувања, како и лицата со ментални нарушувања. Поради предолгото изложување на високите температури или поради предолгиот престој на отворено, постои опасност на луѓето да им се јават и акутни ефекти, како сончаница, топлотен удар, топлотни грчеви или функционални нарушувања на централниот нервен систем. Токму затоа лекарите препорачуваат да се избегнува престој на отворено во периодите кога сонцето е најсилно, да земаат што повеќе витамини и течности и да носат соодветна и посветла облека, а како заштита капа и очила за сонце. Хронично болните лица секогаш треба да се придржуваат до препораките на лекарите и редовно да ја примаат пропишаната терапија. Лекарите препорачуваат добро да се внимава и на хигиената, не само на личната, туку и на продуктите. На високите температури се препорачува да не се излегува на отворено во период помеѓу 10 и 16 часот, доколку се нема никаква потреба. Доколку мора да се биде на отворено, тогаш задолжително да се носи капа и да се пијат големи количества течности. При исхраната да се избегнува и да се сведе на минимум употребата на сол, бидејќи таа е причина за предизвикување хипертензии, односно го покачува крвниот притисок. Хронично болните да си ја земаат редовно пропишаната терапија, а за се друго да се консултираат со својот матичен лекар. Во рамки на заштитата на здравјето на граѓаните, во периодите на топлотни бранови или така наречените жолта и портокалова фаза, редовно како и досега се вклучува и Црвениот крст Скопје. Мобилни тимови патролираат по градот и делат чишење со вода.